Тренерите и лицата ангажирани во 50-тина младински фудбалски школи во земјава испратија заедничко барање до Фудбалската федерација на Македонија и Агенцијата за млади и спорт, во кое бараат видеоконференциски состанок, сѐ со цел да се изнајде решение за лошата финансиска состојба во која се најдоја. Од Здружението на младински фудбалски школи истакнуваат дека имаат конкретни предлози, но и критериуми, кои сакаат да ги достават до надлежните спортски институции во земјава, сѐ со цел надминување на кризата во која се најдоја клубовите. Значи, да ни се излезе во пресврт на сите клубови во ниво на Македонија, бидејќи сега со новата ситуација со коронавирусот, како сите школи, така и нашите фудбалски школи не можеме ни да бидеме активни. Значи, станува збор за многу, за повеќе од, да не давам цифри, броеви, значи, за многу фудбалски школи во ниво на Македонија. Тоа што имаше на соопштение дека ќе им се помага или со некаков ваучер или со минимална плата на вработените во фудбалските школи, истото тоа и ние го бараме, значи да се најде некоја чара во оваа кризна ситуација. Како што се вели во барањето на Здружението на младински школи, во овие клубови тренираат околу 6000 деца на возраст од 7 до 15 години. Нивните тренинзи и натпреварувања во моментов се прекинати поради вонредната состојба и се доведува во прашање финансиската егзистенција не само на клубовите, туку и на тренерите и на ангажираните лица.